За присуството. Ми претставува чест да ја најавам програмата на овогодишното издание на фестивалот Петре. Значи, за оваа година, веќе, како што кажа градоначалникот, пета година го Здружението на граѓани плюс публика го организира фестивалот Петре и заокружуваме еден циклус од 5 години, еден мини јубилеј. И кога ќе повлечеме црта, можеме да бидеме само задоволни за до кое ниво дојдовме. Еден фестивал кој е ново формиран и за брзо време стекна голема репутација како во Македонија, така и во регионот, зашто потврда е веќе втора година дека е интернационален. Имаме големи театри од нашиот регион кои се гости наши. А веќе трета година нашиот театар, Јордан Хаџиконстантин од Чиновци, го отвара фестивалот со премиера. И на отварањето на фестивалот ја доделуваме и актерската награда за животно дело Петре Парличев. Конкурсот е во тек, тоест завршен е конкурсот, во наредниот период ќе биде избран добитникот на наградата и ќе му биде врачена на отварањето на фестивалот на 27 март, кој воедно е и Светски ден на театарот. Имајќи во предвид големиот интерес на нашата публика за фестивалот и воопшто за театарот, оваа година одлучивме 27 и 28 да биде едно две премиерни изданија на новата премиера Тестостерон. И ги повикуваме велешани, бидејќи има, за да задоволиме потребата на нашите сограѓани за да видат новата претстава, две изведби на новата претстава, на 27 и на 28 март, претставата Тестостерон, во режија на мојот драг колега Синиша Евтимов. Понатаму фестивалот продолжува на 2 април со хит претставата на Драмски театар Болба Вуго, исто така во режија на Синиша Евтимов. На 3 април ни гостува Црногорско народно позориште од Подгорица, веќе втора година Националниот театар, најголемиот театар од Црна Гора, ни гостува со претставата Другата страна, која изминатава година освои голем број награди во регионот, меѓу кои една од најзначајните, а тоа е Стерината награда во фестивалот Стерино позорје во Нови Сад. Понатаму, 4 април ни доаѓа Не се клади на Енглези, во режија на Богдан Јанковиќ, театарот Бора Станковиќ од Врање. На 6 април ни гостува Народен пратеник, Македонски народен театар, во режија на Ева Савин. 7 април, претставата Аматери, театар комедија, исто така во режија на Синиша Евтимов. На 8 април, затварање на фестивалот со претставата Сите прекрасни нешта, во режија на Дејан Тројковски, во изведба на Игор Ангелов, една одлична претстава која ќе го заокружи ова издание на фестивалот и исклучителна претстава, 31 март, Куршуми на Бродвеј, Драмски театар, во режија на Ненад Витанов. Ве поканувам сите да присуствувате, исто така да известите дека влезниците ќе бидат пуштени на 23 март, во понеделник, во 10 часот. Резервации нема. Влезниците се продаваат само на билетарата, по цена од 300 денари и по принципот кој прв дојде, тој биде прв ќе ги услужи. Максимум влезници што може да ги купи еден поединец се четири. Со цел да може сите да влезници. Затоа имаме, го оставивме, ја најавивме пресконференцијава една недела порано, за да може луѓето да си испланираат дека во понеделник ќе се пуштат влезниците. Добро сте тука, да не враќам назад. Само, дали ќе има доделена награди на фестивалот, ако има, да, дали има и жири веќе? Следно, Петре, тоа ми беше намерата да објавам дека втора година поред, колку фестивалот порасна првата година до сега, втора година поред, од минатата година награди се вреднува трудот на најдобрите. Ќе бидат доделени следниве награди: награда за најдобра претстава, награда за најдобра режија, за најдобра машка улога, женска улога, споредна женска, споредна машка улога и награда од публиката. Значи, вкупно фестивалот покрај наградата за животно дело доделува осум награди Седум награди, со се наградата за животно дело осум. А жири комисија се Зорица Панчиќ, како минатогодишна добитничка на наградата за најдобра актерка, актерот Владимир Тулиев и режисерката Елеонора Тело.